Зад нас оставаме година полна со предизвици, во која покажавме дека кога се работи чесно и посветено, може да се постигнат високи резултати. Битола успеа да излезе од затвореноста и индиферентноста која постоеше изминативе години. Битола повеќе не е заборавен град. Успеавме да реконструираме на 10 километри улици во општината, да реконструираме и изградиме водоводи и канализациски мрежи. Уредивме паркови, детски и спортски игралишта, започнавме и многу други проекти од голема важност за општината во делот на енергетската ефикасност, спортот, културата и други области. Битола секогаш била расадник на врвни спортисти и спортски центар на Балканот. Градот доби нова северна трибина на стадионот Петар Милошевски, а направено е и идејно решение за новиот модерен спортски центар. Националниот парк Пелистер излегува од заборав, за што овозможивме поддршка на дополнителни содржини за проектот Авантуристички парк на Пелистер, како и поддршка за реконструкција на планинарскиот дом Копанки. Работиме на изготвувањето на локалниот еколошки акционен план, а изработен е катастар на загадувачи и зелен катастар. Субвенциониравме колективни згради за поголема енергетска ефикасност. Благодарам и на поддршката и заинтересираноста, заедно да изградиме Битола за сите нас. Добивме многу идеи од вас, како на пример идеите од бизнис секторот за подобрување на инфраструктурата во поранешната индустриска зона, каде што подготвивме проектна документација за реконструкција на улицата Индустриска во должина од 2,4 километри. На иницијатива на професорката Весна Христовска, поддржана од повеќе наставници и професори, воведовме наградување на талентирани и надарени ученици преку објава на јавен повик. На барање на претставниците на урбани и местни заедници, подготвивме документација за реконструкција на улицата Зборска, Драгорска и други улици. Битола следната година започнува со дигитализација на услугите, продолжува со изработка на нов генерален урбанистички план, а интензивно работиме на изградбата на новиот парк во Нова Битола, проект вреден 29 милиони денари, стационарот за бездомни животни вреден 56 милиони денари, како и инфраструктурно подобрување на влезот во Битола од страната на Прилеп и изградба на велосипедски патеки. Со буџетот и оваа година, креиран заедно со вас, почитувани граѓани, продолжуваме да реализираме 65 нови проекти за битолчани, да го вратиме и поддржиме културното живеење, одлика на Битола. Битола ја даде довербата и таа доверба ја исполнуваме со промени на дело. Битола се менува, Битола ги живее промените. Оваа година во Битола ќе започне изградба на целосно нова противпожарна зграда. Проект вреден околу 1 милион евра. Пари од буџетот за оваа година. Со буџетот кој што заедно го планираа битолчани, ќе се реализираат голем број проекти, ќе се одговори на голем број барања, ќе се задоволат многу потреби. Но тука нема да се застане кон креирање на подобра Битола. Промените на дело.